Читајќи ја македонска нација и постојано разговарајќи за македонското прашање, во 1975 година одлучив да се запознам со луѓето што го правеа списанието. Во него немаше ниту адреса, ниту телефонски број за контакт. Туку стоеше само бројот на поштенскиот фар, што не ми беше од некако помош. Решив да ги побарам во Гетеборг, Шведска, каде живееја и работеја. Но пред да заминам за Шведска, отидов кај Јован Исаковски, по потекло од домно реканското село Битуше, кој што имаше ресторан во време Германија. Предпоставував дека, како добар пријател на Драган Богдановски, кој беше одговорен уредник на македонска нација, ги има адресата и телефонскиот број. Исаковски ме советуваше да не одам во Гетеборг, стравувајќи дека може би ќе имам проблеми со југословенската безбедностна служба, доколку ги остварам планираните средби со Драган Богдановски. Миле Илиевски и со другите македонски патриоти, но бев решен да ги пронајдам и да се запознаам со нив и да разговарам. Никој не можеше да ме натере да ја променам својата одлука. Со автомобил се упатив за Шведска. Бев радосен што конечно ќе ми се оствари големата желба. Пристигнав во Гетеборг, се сместив во хотел и телефонски успеав да дознам каде работи Миле Илиевски. Со такси пристигнав пред фабриката на главниот влез. На пријавницата им се представив и им реков дека го барам Миле Илиевски. Портирот ми рече да причекам. По 5 минути пристигна средновековен човек, средно висок, по изгледот оценив дека е македонец. Зборуваше шведски јазик. Не знам од кои причини не ми се обрати на македонски јазик. Но кога му се представи и кога му кажа дека доаѓам од Западен Берлин и дека сум брат на Гојко и дека сакам да се видам со Миле Илиевски, ниту збор не проговори и си замине. Го имав видено на фотографија. По 10 минути дојде Миле Илиевски. Кога се доближи до мене, ме праша. Дали си ти, мане, братот на Гојко? Прав, војвода, двометраш, аш. Сум слушал за тебе и мило ми е што се запознал. Потоа побара да му ја кажам причината за моето доаѓање во Гетеборг. Му реков дека сакам да се запознам со него и со другите македонски патриоти во Шведска. Не праша, дали сакам да го видам Драган Богдановски? Со задоволство му одговори. Ме покани на гости кај него вечерта во 20 часот. Ми ја даде адресата, ми рече дека ќе дојди и Богдановски и уште неколку мина други македонци. Задоволен се врати во хотелот, ручав и со нетрпение чекав да дојде 20 часот. За да отидам на гости кај Миле, да се запознаам со Драган и со другите македонски патриоти. Со такси пристигнав пред убава куќа со два влеза. Во едниот дел живееше Миле, а во другиот брат му Илија. Кај него веќе беа пристигнати неколку мина гости, меѓу кои беше и Драган Богдановски, кого исто така го препознав од фотографија. Се прегрнавме како да се знаеме со години. Ме праша дали сум братот на Гојко и при тоа рече дека слушал за мене, дека сум многу висок. Се запознав и со другите мигранти. Таму беа Тоде од Мелевци, Демир Хисарско, Владо од Елес, на чие презиме и не се сеќавам, Илија, братот на Миле, и македонка,
на чие презиме исто така не се сеќавам, ниту знам од кое место на Македонија потекнуваше. Таа била мажерна за Хрват, кој бил осуден за убиство и се наоѓал во затвору Југославија на издржување на казна. Таа беше олицетворение на вистинскиот македонски патриот. Патриотка. И неслучајно го носеше големото патриотско име. Следниот ден ми понудија да одиме во македонскиот клуб во Гетеборг. Понудата се задоволство ја прифатив. Во македонскиот клуб имаше голем број македонски селеници. Сушност, тој ден се одржуваше некаква прослава на која присуствува околу 1000 гости. Предпоставува дека меѓу гостите се наоѓаат и агенти на УДБА. Немаше слободно место. Кога присутните видоа кои се новите гости, веднаш ни направија место. Имено братот на Миле, Илија Илиевски, беше преседател на Црковната општина. На прославата бевме јавно поздравени со име и со презиме. Се пееа македонски песни, се играше македонско оро. Тие неколку часа се чувствува прекрасно, зашто од сите страни зрачеше македонскиот патриотизам. Мано задоволен од средбите и разговорите со македонските патриоти во Гетеборг, а беше восхитен од предлогот на Драган наредниот ден сами да прошетаат из Гетеборг. Сеќавањата за прошетката со Драган не му блебеа. Секогаш му се свежи. Со Драган сами шетавме из Гетеборг. И тема на разговор ни беше нерешеното македонско прашање. Како да ги оствариме и илинденските идеи за иднината и перспективата на Македонија? Додека шетавме, Драган тивко ми рече дека сме следени од лица на УДБА. Но реков дека се далеку од нас, а тој ми вели дека не снима. Многу години подоцна разбра дека тогаш на вистина сме биле следени и снимани, и тоа со далечински микрофон и фотоапарат. На крајот на средбата ги размениме телефонските броеви и го поканим да дојде на гости во Берлин. Почитувани гости, повторно да уживаме во групата Трио Кладенец и